يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا. Денеска ние зборуваме за успех. Често сакаме да сме успешни, нели? Имаме некои термини за успешен човек, што значи, нели, во тој, нели? Али успешен човек, нели? Успеал еден по една дефиниција која ја кажа Аллах Џелле Шануху. Само по оваа дефиниција е човек успешен. Вели Аллах Џелле Шануху во Куран: „فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.“ Вели Аллах Џелле Шануху: И кој се спасил од огнот, од џехеннем, فقد فاز. وأدخل الجنة. Кој се спасил од огнот и влегол во џеннет, ова е победник. Ова е успеал. Само ова е успеал. Друго ништо не се рачуна за успех. Успеав ја во ова, успеав ја диплома, ја не знам што, вред, ама ако не успееш овде, немаш никаков успех. Вели Аллах Џелле Шануху продолжи: „وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.“ А што е животот во оваа дуња, освен едно лажно уживање?